меѓу многуте проекти кои Општина Струмица ги поддржува е и проектот јакњење на мултиетничката соработка во општините како партнер на Македонскиот центар за граѓанско образование од Скопје и од тие две партнерски организации практично произлегува тимот на деца кои ги организира активностите произлезени од летниот камп кој оваа година се одржа во Банско. Кој летен камп имаше едно своја влијание врз тие деца да може да изработат локална кампања на ниво на општина. Оваа локална кампања опфати две работи. Првата работа беше со детските игри, ова е втората работа со традиционалните јадења во македонската и турската кујна. Овде се вклучени родителите, овде се вклучени децата, вклучена е локалната заедница и основните и средните училишта кои работат на територијата на општина Струмица. Јас во оваа прилика морам на сите да им заблагодарам за оваа активност, бидејќи не е лесно да се води една локална кампања во денешно време и се разбира како поддршка општина Струмица секогаш излегува пресрет на овие деца, родители и на организации кои сакаат да допринесат за интеркултурна соработка, интеркултурна комуникација и меѓусебно почитување на двете култури. Проектот продолжува понатаму, да, тоа е долгорочен проект и се разбира во наредниот тригодишен период ќе се трудиме да работиме со слободните ученички активности во училиштата, да работиме со учениците, со родителите и со локалната заедница заедно.